Многу турски граѓани се загрижени од падот на лирата, бидејќи незиното губење на вредноста во однос на американскиот долар има директно влијание врз нивниот секојдневен живот. Bizi çok kötü etkileyeceğini düşünüyorum. Hayat tarzımızı, yaşadığımız her zamanki ürün fiyatlarının artacağını düşünüyoruz. Bu çocuklarımızın kıyafeti de olabilir. Kiramız da hemen hemen her ürünün fiyatı artacak. Bizim için çok üzücü oldu. Деловните луѓе кои увезуваат стоки во странска валута се меѓу најтешко погодените. Еден од нив е и Уйгар, кој има продавница за опрема за нуркање. Biz stoklu çalışan insanlarız. Yani zamanında ürünlerimizi aldık dolar bazında. Dolar etiketi koymadık. Çünkü Türkiye'de yaşıyoruz. Türk lirası olarak satıyoruz. Bu yüzden bundan da çok etkileniyoruz. Fiyatlar eski kalıyor. So isto iskustvo se soçuva jedan sobstvenik na jedna prodavnica na zlato u Istanbul. Döviz kurlarıyla doğru orantılı olarak altın ve pırlanta fiyatları da çok aşırı bir yükselme olduğu için bu tekrar geriye çekti alışverişleri. Geçen sene mesela kilosunu 150-160 bin TL'den alırken şu anki kilosu altının 250 bin lira oldu. Artan kiralar, mağaza masrafları da eklendiği zaman bu da bizi olumsuz yönde etkiliyor dolar olarak. Најновиот турско-американски спор се случи поради одбивањето на Турција да го ослободи американскиот пастор Ендрю Брансон, кој е обвинет за шпионаже и тероризам во Турција. Затоа американскиот председател Доналд Трамп објави дека земјата ќе ги удвои тарифите за увоз на челик и алуминиумот од Турција. Многу турци сепак се надеваат дека двата НАТО сојузника наскоро ќе можат да го решат овој спор. Еден од нив е и ЧЕМ. Турк-американ илишкилерин мејуд турумдаки олумсуз сејри, таби ки турк економисинде олумсуз еткилио. Турција асна бу тип кризлере чок алишик. Гешмишле чок шабук топарланди, факат топарлама сурежине гешевинемиз ишин, таби ки her iki tarafında, Türk tarafında, Amerikan tarafında biraz daha diplomatik, biraz daha pozitif adımlar atması gerekiyor bence. Во понеделникот, Турската Централна банка објави дека ќе им обезбеди на сите банки ликвидност, а председателот Ердоган, кој ги повика турските граѓани да ги разменат своите долари за поддршка на ова, како што рече национална борба, изрази уверување дека девизниот курс ќе се врати на разумно ниво.